Прво, самиот процес се одложи сега, од причини што јавниот обвинител, односно застапникот на обвинението, не дојде, а судот немаше образложение зошто тоа не е сторено, ниту пак прибавена информација. Предложивме ние како одбрана на господинот Бошковски да се изврши прекин на самата постапка од причини што имаме веродостојни информации за основано сомневање, значи постоење на индиции дека постојат транскрипти, значи и снимки директно поврзани со процесот Ровер, кои што се предадени на специјалниот обвинител. Имајќи во предвид начелото на економичност на постапката, начелото на правичност на судењето, предложивме овој прекин да биде уважен од судот од причини да евентуално не дојдеме во една апсурдна состојба, а тоа е да во случај на процесуирање од страна на специјалниот обвинител на истиот овој предмет се водат две паралелни постапки. Сметаме, бидејќи не беа овој пат исполнети условите, дека за судење, дека у наредното рочиште судот ќе завземе став по нашето барање за прекин на постапката. Дали кога споменавте дека судот, дека дел од судот, советот на судот е можеби вклучен во тие разговори, мислевте на претседателот Трпков? Не, јас воопшто не реков дека дел на судот е вклучен во таквото нешто, ниту пак за тоа имам сознанија. Се работи за тоа дека постојат информации, значи, и основано се доставени до нас дека повеќе лица кои што учествувале во овој процес, значи не можам да именувам што и како, се содржани во тие разговори. И што се однесуваат тие транскрипти, мислам? Дека наместен случај, видете, јас не можам да, нити ја знам содржината на транскриптите, значи ниту пак можам да интерпретирам. Она што до мене е доставено, значи јас тоа го кажав и пред судот, јас имам и морална и професионална одговорност, значи да му посочам на овој суд дека е најсоодветно да се изврши прекин на постапката, додека не се исполнат условите или за целосно отфрлање на обвинителниот акт или за евентуално, значи, продолжување на постапката доколку таквите услови не се создадат. Мислите дека ќе биде прекината постапката или доколку не биде прекината, дали ќе барате изменение? Видите, искрено да ви кажам, не е на нас да предпоставуваме. Значи, ние како одбрана имаме основи да поставиме некое барање, на судот е да одлучува, да предпоставува и да цени. Ние во поглед на тоа потоа можеме да преземеме соодветни други процесни действија. Благодарам. Не би побарале во никој случај земање на судот. Овој судски состав е добро запознат со предметот. Реално земено го води 3,5 години, така да сметам дека може и понатаму да продолжи да си работи својата работа. Ке излезе Бошковски во мај од затвор? Во мај, видете, значи јас колку што мене познато, ако зборуваме за процесот кампања, нели, на 6 него му истекува казната, а сите оние дополнителни, значи, бенефиции кои што законот ги дозволува поради добро однесување така натаму е веќе прашање на санкции.